Октомври ќе биде месец кој ќе го почувствуваш со сите сетила. Ќе има моменти кога ќе ти изгледа како секоја емоција да се зголемува десеткратно. И радоста и тагата, и љубовта и сомнежот. Но токму низ тие интензивни искуства ќе откриеш нешто важно за себе. Ова е месец кога твојата интуиција ќе ти биде водич. Кога ќе научиш дека најсилната твоја моќ е чувствителноста и дека токму во таа ранливост се крие твојата храброст. Добре дојдовте. Овој хороскоп е за забава и инспирација. Земи од него само она што ќе ти ја допре душата и ќе ти даде сила. И секогаш, секогаш најважно е да си веруваш на себе. Доколку овие хороскопи ви носат инспирација, претплатете се на каналот. Рибите во љубовта. Во љубовта, октомври за тебе ќе биде полн со длабоки разговори и искрени моменти. А ако си во врска, ќе почувствуваш потреба да се отвараш повеќе од обично. Како да нема веќе простор за површни зборови. Ќе сакаш да кажеш сѐ што носиш во срцето. Ќе има моменти на искреност што може да донесат и солзи и прегратки. Но токму тоа ќе ја направи врската поцврста. Ќе сфатиш дека вистинската блискост не е само во убавите зборови, туку во тоа да се биде заедно и кога е тешко. А некои риби ќе се најдат пред важни одлуки. Дали да продолжат врска која ги држи во место, или да направат храбар чекор кон нешто ново и вистинско. Ако си слободен, октомври ќе ти донесе магнетизам кој ќе привлекува луѓе околу тебе. Ќе забележиш дека некој што досега бил само познаник, одеднаш почнува да се отвара и да ти покажува интерес. А може да се појави и личност која на прв поглед ќе те збунува. Различна од твоите досегашни избори. Но токму таа разлика ќе те фасцинира. Ова е месец кога неочекуваните средби можат да бидат почеток на приказни што ќе ги памтиш цел живот. А совет во љубовта? Биди искрен со себе и со другите. Не се плаши да ја кажеш вистината. Тоа е патот кон вистинската блискост. Пари и кариера за рибите. Во професионалниот дел, октомври ќе бара од тебе дисциплина и фокус. Можно е да се најдеш пред проект кој изгледа поголем отколку што мислиш дека можеш да издржиш. Но штом почнеш да влегуваш во детали, ќе сфатиш дека имаш повеќе знаење и сила отколку што си претпоставувал. Ќе биде важно да не дозволиш другите да те разнишаат со нивните сомнежи. Ти имаш сопствен ритам и сопствен пат. Финансиски, месецот може да биде мешавина од искушенија и нови можности. Ќе сакаш да трошиш на убави работи, уметност, патувања или нешта што ти носат радост. Но ќе дојде и момент кога ќе мораш да размислиш што е долгорочно корисно за тебе. Вложување во личен развој, ново знаење или нешто што ќе ти донесе стабилност во иднина. Некои риби ќе имаат прилика за дополнителна заработка преку работа од страна или проект што неочекувано ќе се појави. А совет за пари и кариера. Не бегај од предизвици. Токму тие ќе ти покажат колку можеш, а твојата креативност ќе отвара врати кои другите не ги гледаат. Здраво! Здравје за рибите. Здравјето во октомври ќе биде тесно поврзано со твоите емоции. Ако си во баланс, ќе чувствуваш енергија, инспирација и виталност. Но ако дозволиш стресот и сомнежите да те притиснат, може да почувствуваш замор, несоница или нервоза. Ова е месец кога твоето тело ќе бара нежност. Повеќе сон, повеќе вода, повеќе време во природа. Ќе почувствуваш и потреба да го исчистиш умот од непотребни мисли. Медитација, јога или едноставни прошетки ќе ти донесат неверојатно олеснување. А некои риби ќе решат да направат и промена во исхраната. Да внесат повеќе свежо овошје и зеленчук или да намалат на навики што им го трошат организмот. А совет за здравјето? Слушај го своето тело. Тоа секогаш ти кажува што му треба. Колку повеќе нежност му даваш, толку повеќе ќе ти враќа енергија. А заклучок за рибите за овој месец. Октомври ќе биде месец на будење и прочистување. Ќе се соочиш со важни прашања во љубовта. Ќе ги поставиш своите граници во работата. И ќе научиш дека најголемиот подарок што можеш да си го дадеш е внатрешниот мир. Овој месец ќе разбереш дека твојата чувствителност не е слабост, туку сила. Затоа што токму таа ти дава способност да се чувствуваш подлабоко, да сакаш посилно и да создаваш поубаво. Биди риба која не се плаши од сопствената длабочина. Биди риби која претвара тишината во сила. И биди риба која плива со храброст, без разлика колку се големи брановите. Драги риби, ви посакувам прекрасен месец октомври. Секое добро, до наредно слушање.